Отворени шахти на тротоарот покрај поранешната конфекција Герасцунев представуваат опасност за пешаците кои секојдневно поминуваат на овој дел од улицата Гоце Делчев. Станува збор за шахти кои своевремено беа затворени со метални капаци, но најверојатно се украдени, па сега истите зјаат и со мало невнимание може пешаците да се испокршат во дупките длабоки и половина метар. За овој проблем реагираа и до нашата редакција преку апликацијата Граѓански новинар, кои побараа надлежните да ги санираат овие отворени шахти. Што мислите, дали им штета на граѓаните овде? Епа како нема штета? Мора, нема се види, може и нема се види. Ќе паднат дупки со кршца. И кој ќе одговара некој? Може некој постар човек да падне над. Може, може, сметат, как не сметат. Треба да се го поправат тие што се одговорни, треба се го направат. Може да кажам, овие дупки не ми се допаѓаат. На кој се обраќам? На градските власти? Не само овие дупки, многу работи фалат овде во градот, што треба до градските власти да обратат повеќе внимание. Еве, ова е опасно, е некој може и да не го види да падне доле внатре во дупката. Ако не ги видиш, може да се кажеш целио. И не... Да, ова е тука две, значи да. Две се. Да, да, мислимо че две. Мислимо че треба да заштита тоа, да се става нешто сгоре и така. Отворените шахти на тротоарите на улицата Гоце Делчев покрај поранешната конфекција Герасцунев стојат повеќе од месеци. Граѓаните реагирале до општината, но оттаму се уште немало реакција да се реши проблемот кој представува реална опасност за пешаците. Со оглед дека станува збор за водоводни шахти, се обративме и до јавното претпријатие Комуналец, од каде ветија дека во набрзо време истите ќе се санираат.